Денес утрото на 51 годишна возраст ненадејно почина естрадниот уметник Јовица Пецов од селот Звегор Делчево. Уметник кој зад себе остави многу песни и снимени спотови. Еве го неговиот последен разговор пред камерата на Д1, кој го снимавме вчера по повод неговиот најнов спот кој излезе деновиве. Прилог кој требаше да се емитува денес во вестите, прилог во кој што Пецов сакаше да го покаже неговото најново остварување за песната «Нежните звуци од гитарата». Вака, со оваа песна веќе настапував на фестивал прошта година Еврофест, со кој освоив втора награда од жирито. И пошто ми се допаѓа оваа песна, затоа сакав да направим еден спот. Спотот го снимавме во Делчево и во Охрид. Снимаме веќе пред месец дена, почнавме да го снимиме. Немаше доволно кадри, немаше доволно снимки и се враќавме во Охрид на два пати. Пред некој ден го завршиме и сега во моментот е готов. Мислам дека јас сум задоволен. Мислам дека и вие ќе видите и така. Која правеше песната? Песната и текстот, музиката ја правеше Дејан Георгиевски Дзене, аранжманот исто, текстот го правевме заедно. Јовица Пецов е роден 1963 година. Поголемиот дел од својот живот го помина во Франција, каде работеше и живееше со своето семејство. Пред неколку години се врати во своето родно Звегор, посветувајќи се на песната. Зад себе го има албумот «Имали ден, имали час», а го подготвуваше и вториот. Меѓу непознатите негови песни се «Патник», «Имали ден, имали час», «Ноки на кралица», «Данице дано» и најновиот спомен од него ќе остане песната «Нежните звуци од гитарата». Неговите посмртни останки ќе бидат положени утре во 15 часот на гробиштата во село Звегор. Пиши ми, пиши за се. Yeah.